Иста фирма, ист нарачател. Пуцко Петрол со години како да е ексклузивен снабдувач со горива за комунална хигиена. Компанијата од Пласница ги добива буквално сите тендери за оваа намена на јавното претпријатие од Скопје. Во изминатите 5 години биле склучени над 10 поголеми договори, чија вкупна вредност надминува над 5 милиони евра. Со Комуналец со години раководеа кадри на ДУИ. А Пуцко Петрол е во сопственост на фамилијата на Исмаил Јахоски, пратеник во собранието токму од ДУИ. Но овие набавки се само еден пример за семејно бизнис политичката врска на оваа нафтена компанија со државните институции и јавните претпријатија. Пуцко Петрол добива работа од најголем дел од општините и министерствата со кои раководат луѓе на ДУИ, а во последните 5 години одлично му оди соработката и со институциите кои се во рацете на СДСМ. Така во јуни 2018-та, половина година откако Петре Шилегов станува градоначалник, јавното сообраќајно претпријатие Скопје со компанијата од Пласница склучува договор за набавка на дизел гориво вреден над 15 милиони евра. Во октомври 2020-та, Пуцко повторно добива работа од ЈСП и тоа во вредност од над 13 милиони евра. Изминативе години милионски договори склучиле Македонски железници Транспорт, јавното претпријатие за одржување на државните патишта, државните електрани и Министерството за внатрешни работи. Според веб порталот Јавни набавки, оваа компанија точи нафта за градинки, училишта, болници, затвори, јавни претпријатија, општини, но и за многу министерства и други институции. Според податоците од Централниот регистер, со Пуцко Петрол раководи Асмир Јахоски. Тој е син на Исмаил Јахоски, кој во овој собраниски состав влезе како кандидат на ДУИ откако претходно во пет мандати беше градоначалник на Пласница. Во првите два како кадар на СДСМ, за подоцна да ги смени партиските бои и да премине кај интегративците. Пуцко во 2021 имала вкупни приходи од 48 милиони и 133 илјади евра, што е за 40 проценти повеќе во однос на 2020 година. Компанијата се наоѓа на 67-то место меѓу 100-те најголеми во Македонија.